Асоцијацијата на земјоделците безрезервно ги поддржува жителите од југоисточниот дел на Македонија. Моментално од Струмица до Гевгелија нема ниту еден загадувач што би придонел за загадување на земјоделските производи. Затоа земјоделските производи од овој крај се познати по својот квалитет и се барани низ цела Европа. Со изградување на рудниците во тој крај, најголем дел од земјоделските површини ќе бидат уништени и голем дел од населението што се бави со земјоделие ќе пропадне и ќе нема ни за гола егзистенција. Со некои производи кои успеваат само во тој крај и со кои се гордееме и со кои е вложен голем труд со векови, како на пример маслинката, калинката, смоквата, јапонското јаболко, ќе бидат уништени за неколку години. Затоа министерот за земјоделство, господин Љупчо Николов, треба да ја употреби сета своја сила, сета своја енергија и знаење, да ја објасни на останатите членови на владата дека Македонија е земјоделска земја, дека еднината е во производството на храна и треба владата да се залага за зголемување на земјоделското производство, за унапредување, модернизирање, осовременување, а не за негово уништување. Ако се донесе погрешна одлука, тогаш нема да биде ништо чудно ако за неколку години Југоисточна Македонија да биде иселена.